4 години успешно функционирање на Академијата за банкарство и информатичка технологија. Навистина убав, но пред се и значаен јубилеј. За тоа да се поминат убави успешни 4 години, навистина треба една сериозна и макотрпна работа за да се профункционира добро и квалитетно во македонското општество на живење. Нова тема денеска во продолжение за Академијата за банкарство или пак неговата кратенка АБИТ со професор доктор Синиша Неумовски. Што бе го најави, јас ништо не требаше да кажам, авал да ти е. Совршена? Совршена. Добро утро. Добро утро и добро ни дојдавте. Благодарам, добро ве најдов за поканата. Пријателска емисија кон Академијата. Како што каже го се 4 години, тоа се некаде околу 35.000 часови работа. Машала. Машала. И претпоставувам дека ќе имаме уште поголем обсек на часови во иднина. Точно направивме 4 години пред неколку дена, пред празникот беше во среда. Тоа така стана вообичаено како неформален факултет, јас би рекол, е АБИТ. Секој април имаме пракса да на свечен начин гувернерот и банкарските авторитети доделуваат дипломи, или ние ги нарекуваме дипломи, сертификација со власт на Европската и Македонската неформална регулатива за стекнување на нови вештини, знаење области во банкарството, финансиите и контролингот. Тоа е пракса. Денес со гордост можеме да кажеме дека околу 100 или точно 96 кандидати ги завршија обуките. Тоа се се директ, некои се внатрешни, тоа е сериозна бројка. Дури и некои од факултетите може да ни позавидат, се шалам јас. Напротив, целта на формалното образование не е да сме конкуренти, туку да го надополниме. 2014-та, јас се сеќавам како вчера да беше, кога имаше критична група на банкари да се создаде Академијата за банкарство АБИТ. Целта беше да го надополни оно јас кој што недостига помеѓу аутпутот на формализмот и стекнувањето на нови работни вештини. И тоа постои и денес, можем да кажам, но еве драго ми е гледам повеќе иницијативи и владините, менеджментот на владата и представниците од Народна банка и заеднички тоа се шири како кохезија да се намали тој јас или се повеќе практичари да видат на предавачкото место. Што би значило Синиша за вас лично АБИТ и што значи АБИТ за вас овие 4 години, а што значи АБИТ за Македонија? Убаво прашање. АБИТ за мене лично прво би рекол, бидејќи лично говорам, е се што имам во деловна смисла. Тука го вложив целиот мој ентузијазам, младост. А за банкарите значи премногу не само за стекнување на нови вештини, туку и за пренасочување или пренамена или трансфер на вештини. Бидејќи најголем дел од тренерите се истакнати експерти со 8 до 10 години искуство, а и партиципиентите се исто така некои веќе со стекнати сериозни квалификации во одредена дејност. Со самото присуство на една година АБИТ создава пренамена трансфер на знаење. АБИТ создава самодоверба за нови тренери за извоз. Значи целите на АБИТ не се само да ние тоа малку изгледаше во 2013-14 како сон, но денес веќе изгледа реалност да ние извеземе ноу-хау надвор. Значи, зошто да може соседиве цело време да увезуваат или да увезуваме тренери, еве сега имаме и партнерство со Германија и тоа не е случајно. Ние не е целта да увезуваме, туку напротив, тоа да подпомогне во растење на кредибилитетот на македонските тренери. Кога имате вие германец покрај вас, сигурно дека портфолиото на еден, не знам, комплајанс или кредитен аналитичар експерт или контролинг со некој Роналд, Клаус, Дитмар, Урлик, сигурно значи повисок или има поголем авторитет за извоз. Тоа е и целта на тој пакет кој го правиме. Дели, во бизнисот или во самото деловно живење, селс, продажбата е што ќе спакувате и што ќе понудите од другата страна, а она кое што значи добробит за оние кои ще надвор дабит, како рековте за Македонија. За Македонија значи промоција, извоз, не знам. Говоревме на свеченото додадување на дипломи. Јас не милувам да се обраќам кога нема политичари, бидејќи кога има гости политичари, можам да се обраќам, не сум член на банка. И која и некоја поголема бизнес љубов да покажам на настанот или на ивентот на обраќањето, нема замерки, банките се специфични и мораат да внимават како се обраќаат во тој сегмент, бидејќи се бизнес ориентет целосно. На тоа обраќање не милувам, како реков. Но еве се обратив со една историја од 2014-та, што значи АБИТ за Македонија. Многу е тешко кога го комерцијализирате АБИТ да им објасниме на сите дека има стандарди и правила. Значи, не може да има повеќе академии. Има една,
од државна представник на држава во Европската унија. И баш кога аплициравме во Европската асоциација на банкари за тренирање на банкари, тоа е правило организирано од Брисел како треба се едуцира, во кои сегменти треба да се пренаменат вештините и така натаму. Абит беше пионер. Ние немавме ништо освен ке направиме еден ентузијазам. И се шалевме на говорот, па имаше и критики, имаше и пофалби, ќе го спомнаме и тука. А требаше да се употреби мудрост, се ова за политичари ве интересно. Говорот кога го спремавме или кога спремав да се обратам во Хелсинки, на секоја реченица беше Македонија, Македонија. Правилото е како во Европска унија и НАТО, ако немате фул гласање, или ако еден е против, од фул членките на Европска унија не можете да влезете. И Македонија нема право никогаш да има представник. А имањето на представник значи денес имање на европски дипломи, размена на ЕКТС кредити, седење на иста маса со сите европски банкарски велесили, тренинг центри и асоциации. Јас знаев дека некои од соседи веќе имаат многу агресивно влијание и викам ќе го користам зборот во тој момент многу непопулен, мојата земја, и така се обраќав, и така успеавме, некако упортнавме Абит, и денес сме горди, седиме македонци на маса. Ова е интересен трик, како треба некојаш да, иако не е популарно во моментот, подоцна може да знае се бенефит. Што значи Академијата за банкарство и информатичка технологија за младите економисти, за младите банкари, за оние кои што се занимаваат со економија, ревизија, не знам, сметководство, нешто што е од економската тела. Ние сме и тројцата сме генерација горе долу, бар колку што се познаваме. Во нашето време, кога ние студиравме или кога прво не е обврзително да имате некаква бачелор, основна диплома пост средно во АБИТ, нема некакви лимити. Ќе одговорам малку пошироко на прашањето. Бенефитот за тие млади овој Гоце во моментот да имаат конекција со големите тоа банкари, банкарите важат за прилично затворена професија, прилично висока професија или, ајде, да не речам, една од најугледните професии во едно општество. Банкарската, докторската, лекарската и така. Сите професии си имаат значение, IT, но банкарите некако се тие кои се секогаш, јас ги споредувам со лекари, помагаат. Така јас го сваќам банкарството, кога ни треба одредено количество на пари, секогаш се обраќаме кај нив со добра разумна идеја, го добиваме тоа што ни треба или ги задоволуваме целите, и за млади деца, да, за млади луѓе, кога сме биле ние млади, било премногу тешко тоа да го овозможиме таа конекција. Маленко си почит према универзитетски авторитети, но имало и постоело јас. Да вие кога ќе стекнете, па и по сами од себе јас, кога стекнувате диплома, каква и да е, и постдипломска и слично, вие имате јас во одредени практични вештини. Со овој елемент, со овој модул, со оваа платформа, младиот човек веќе ја добива таа самодоверба, бидејќи поминува одредени часови со топ менеджери, вабице, предавачи, членови на надзорен одбор, управен одбор, гувернери, бивши гувернери, вице-гувернери, бивши вице-гувернери на регионалните земји. И тоа влие, не знам. Јас требаше 15 години да поминам да дојде некој председател на борд за да ми одржи предавање. Тоа е убаво искуство. Знаете каде го темелам јас бенефитот? Ако вие сте успеале да се искачите на една банкарска, на едно банкарско ниво или на повисоко ниво или во топ менеджмент, тоа навистина мора да има квалитети. Бидејќи дамо конкуренцијата е сериозно висока. Така. Тоа е голем бенефит за младите со тоа што им овозможуваме на крајот на криштата и да се конектираат со оние луѓе кои се веќе вработени. Тоа е битката што допрва да, секогаш подстои подобар начин за... Така, оно што би сакала, како последно прашање да ви го поставаме, да, во суштина, кон што цели АБИТ во иднина? До сега поминаа цели 4 години, така, меѓутоа што понатаму? Како ќе доаѓа до развивање на АБИТ и евентуално ширење во како што велите вие, на некои повисоки нивоа? Моето мислење или стратешкиот план на АБИТ е во овие... на 3 до 5 години го носиме стратешкиот план. Наредната стратегија на АБИТ, јас како што размислувам, бидејќи јас сум само еден од чинителите, би било извоз. Извоз на ноу-хау и отварање на академијата кон останатите небанкарски субјекти. Ние до сега работиме само со банкарски субјекти или сме представници во затворен круг, и сега не беше лесно да се убедат авторитетите дека треба се отвориме. Имаме еден исчекор плюс, огромен, кој што ќе останам понатаму и делот владиниве представници, што ми е особено драго, имаме таа подршка во контекст на социјално предприемништво, во насока, како што кажав,
младиот човек кој не е вработен од 18, па нема лимит, имавме до 35, до било колку години, да може да се здобие со одредено право да биде член или присутен на некој од обуките. Да, и на тој начин ќе стекне да се, поголеми да се стекне сертификати и поголема можност да се вработи. А она што мене ми е битно, извоз. Значи, македонскиот ноу-хау, јас сум убеден дека има вредност. Синиша, тука ќе треба да заокружиме разговорот. Да. Не опоменува, затоа што мораме да имаме овозни. Следен пак со поголемо и повеќе време и поголемо објаснување. Јас ви благодарам на вниманието, севак е ова голема чест. Продолжуваме понатаму, останете на фреквенцијата на Телма телевизија.